zato što večerva sme tuka zajedno vo jedan glas da kažeme deka na Karpoš mu se potrebni ušte poveke dela. Karpoš i Makedonija se sakaat so dela. Ve imamo toliko golem broj zato što nije znajeme da go slušneme vaši od glas. Zato što dokažavme deka kaj nas nema prazni zborovi. Kaj nas zborovite se pretvoraat vo dela. Taka se saka Makedonija, taka se saka Karpoš, so dela. Ajde ušte jednaž da pokažeme koliko ne ima večerva ovde. Himnata na Makedonija. Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Македонците се борат за своите правди. Pravdini odnovo sega znamme to sebe nad Kruševskata republika god se delče v pitu guli da me grujev sandanski. God se delče v pitu guli, da me grujev sandanski. Gorite makedonski šumnopejat, novi pesni, novi vesnici. Makedonija slobodna, slobodno žive. Slavni što padnale voj, za srekni i slobodi da sme, svega na tebe i mene ered. Stoče se trud da je obraz očist, spremni od sebe da dademe se, herojsko vreme da napiše nov list. Napred, od srce pušti glas, napred, vojni nas do nas. Napred, znamen pobedničko, nad nas se veko, solce visoko. Ova je borba
do poslede zdiv, za novo utre i spokojni dni, za našte deca da stvorime svet, ušte posregni slobodni da se sega na tebe i mene red. Soče se trud da je obraz očist, spremni od sebe da dademe se, herojsko vreme da napiše nov list. Napred, od srce pušti glas, napred, pojni nas do nas. Napred, znamen pobedničko, nad nas se veko solce visoko. Napred, od srce pušti glas, napred, nad nas se veliko solce visoko. Napred, o srce pušti glas, napred, vojni nas do nas. Nad nas se veliko solce visoko. Napred, o srce pušti glas, napred, vojni nas do nas. Napred, znamen pobedničko, nad nas se veliko solce visoko. Da žive Karpoš, da žive Republika Makedonija! Velat bez ambicija i vizija ne počnuva ništo. Bez naporna rabota ne završuva ništo. To je pat koji bara mnogu požrtvuvanost i energija. Но за нас тоа е обврска која е добиена од граѓаните и таа задача е наша најважна цел. Делата се она по која ќе не паметат и она што остава белек на едно време. Со програмите за Македонија 2013-2017 година, кои се реален одраз на потребите на граѓаните, предвидовме 10.112 нови дела за 70 општини. Затоа што татковината не се сака само со зборови. Тие што вистински ја сакаат својата земја, тие работат за неа, ја сакаат со дела. И затоа народот на Македонија избира дела. Драги пријатели, драги граѓани, браќа и сестри, за дела е потребен тим на способни, чесни и принципиелни луѓе. Ние имаме таков тим, тим за победи и успеси, луѓе кои ќе го предводат развојот и напредокот. Ги повикувам да ни се придружат на сцената луѓето кои ќе бидат дел од успехот, дел од победата на овие локални избори. Ги повикувам кандидатите за советници на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија за општина Карпош. Јован Симоновски, Антонета Штефанчич, Мето Гласнович, Наташа Антовска, Дејан Китанов, Јасмина Цветановска, Драги Тодосовски,
Nikola Srbov, Svetlana Pandilovska, Marijan Čemitovski, Zvonko Dimitrovski, ajde jedan aplauz za vaši divni sovjetnici, Roberto Toševski, Zoran Krstevski, Andrijana Pavlovska, Tanja Ristevska, Panče Stojanovski, Davor Grče, Blagoja Nedelkovski, Igorče Kuzmanovski, Danijela Štejrova, Cvetanka Bajraktarova Miševska, Emil Ugrinovski. Na scenata ги повикувам и кандидатите за советници од советничката листа на град Скопје, на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија од општина Карпош. Бранко Лазаревски, Игор Лазаровски, Елена Зарковска, Борис Аговски, Анка Спасовска, Василка Итанович, Борче Георгиевски, Ирена Мишева. Ајде еден огромен аплауз за личностите кои се одликуваат со честност, скромност и посветеност. Тимот за победа! Драги пријатели, заедно, силни и сплотени, успеавме да надминеме големи препреки и успеавме да направиме многу. Единството е нашата енергија, нашата нескршлива сила. Се соочувавме со големи предизвици, но никогаш не се откажавме. Затоа, денес, можеме да ве погледнеме право во очи и да ви кажеме дека Македонија ја сакаме со дела. Ве молам за уште еден аплауз за најголемата победничка коалиција било кога создадена во независна Македонија, коалицијата за подобра Македонија. Драги пријатели, го повикувам на сцена господин Иван Стојковиќ, лидерот на Демократската партија на Србите. Добро вечер. Јас се извинувам, што ќе морам да ви кажам некои работи, овај што се помалку професионални од една многу проста причина. Значи, одека ќе зборувам и како председател на политичка партија, меѓутоа не можам да избегнам и да зборувам лично. Затоа што кандидатот за градоначалник на општина Карпош, Јагно Лакуновска, незината родена сестра ми беше учителка која покрај воспитувањето на моите родители ми ги всади и воспитувањето и знаењето уште од најрано детство. И за тоа една голема благодарност до целокупното нејзино семејство. Инаку, почитувани пријатели, што попрво да ви се каже? Кои ни се противниците? Од Пишман партија до Пишман Ажија. Овие од Пишман партија, гледам, кога ќе идат на собери со граѓаните, по 5-6 луѓе им се собираат, изгледа дека граѓаните им остануваат дома да им ја пишуваат програмата. А овој другиот, кога ќе погледнете овој како настапува, ќе помислите дека во Карпош, ново место овдека, ќе издекне космодром и вселенски бродови ќе се спуштаат тука во Карпош. Па замислите уште и избрал мото на кампања храбро, а како кукавица, а знаете кукавицата како снесува јајца? Снесува јајца во туѓи гнезда. Снесол јајце во кај се обидува уствари да снесе јајце кај Србите во Македонија, меѓутоа утре кој знае, можеби ќе се обиде да снесе јајце на друго место.
Такви се кукавиците, они не бираат гнезда. Стресуваат каде што ќе стигнат. Од тој аспект, ги повикувам Србите во Македонија, значи посебно овдека во општина Карпош, да не наседнуваат на ситни и ефтини трикови. Србите во Македонија имаат сериозен и поуздан партнер во ВМРО ДПМН и во целата коалиција за подобра Македонија. Србите во Македонија својот напредок во Република Македонија највеќе го изградија во последните години откако се во коалиција со ВМРО ДПМН. Србите во Македонија тоа нити ќе го забравиле, нити некогаш ќе го забораат. Затоа ве повикувам мошне смирено на 19-ти, на 24-ти, значи мошне смирено, да си излезете на бирачки кути, да си заокружите реден број 12 и ќе гласате храбро. Храброто гласање што една жена им злегува на мегдан на двајца мажи, нули. Те молам да ги помножиш со нула твоите против кандидати. Ве повикувам со нула на 24-те да ги помножиме. Ви благодарам многу. Реден број 19 за градоначалник Јагно Лакуновска. Да живе Македонија! Драги пријатели, ја повикувам на сцена госпоѓа Лилјана Поповска, лидерот на Демократската обнова на Македонија. Почитувани, добро вечер. Јас сум од Карпош и јас ке гласам за Јагнула Лакуновска за градоначалник на Карпош. Заедно со сите вас. Ова го велам и од моје лично име и од име на Дом на Демократската обнова на Македонија. Да не ве буни тоа, на овие избори Дом за прв пат излезе со зелени советнички листи. Имаме 43 на број, многу се радуваме на тоа. Сакаме да ја промовираме нашата зелена програма и тоа го правиме со многу радост и со многу честитки од европските зелени. Меѓутоа, за градоначалници ние договоривме да продолжи коалицијата со Подобра Македонија и Дом ги поддржува сите кандидати за градоначалници од ВМРО ДПМН и од коалицијата. Затоа, Јагнула, со тебе сме. Посебно ме радува, лично, тоа што се работи за жена кандидат за градоначалник. За тоа се борев 4 години поред заедно со моите колеги од Дом и со многу жени и од други партии и од невладиниот сектор. Многу се радувам, затоа што верувам дека жените можат да се носат со било која позиција. Не само во законодавната власт, каде што нули беше одлична, туку и со извршната власт. Јас сум сигурна затоа што Јагнула ја познавам како способна, паметна и силна жена. Како една од првите ластовички на македонската пролет кога се бораше за самостојна Македонија. Затоа, сигурна сум дека ќе може да се справи и со функцијата градоначалник и затоа таа ќе биде една од најмалку трите или четири жени градоначалнички кои на овие избори ќе бидат избрани. Така што мило ми е што мојата кампања, кампањата на Дом, на сите жени што се боревме за градоначалнички, дава резултати, ќе даде резултати и Јагнула е една од нив. Јагнула, уште од сега честито нека ти е. Со среќа! Драги пријатели, на сцената го поканувам господин Сашо Лазаровски, носителот на советничката листа на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија за општина Карпош. Добро вечер Карпош, добро вечер ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Почитувани сограѓани, отпочна кампањата за локални избори во Република Македонија, а од нашите политички конкурентни не чукме ништо освен плукање и празни зборови. Пред неколку дена се обидов да извршам компарација меѓу советничката листа на ВМРО ДПМН, онаа на Стефче Акимовски и листата на СДСМ. Единствено нешто препознатливо на советничката листа на Стефчо се камелеоните кои Стефчо и Милетич решиле да ги прават советници.
таквите како нив, ја менуваат партијата како што ќе им текне, водени единствено од нагонот за лична корист и добивка. Интересите и потребите на граѓаните на Карпош за таквите луѓе се занемарливи. Ова не им е прв пат, некои по неколку пати биле советници. Нивните дела ги бараме сите, но дела нема, не постојат. Да не беше смешно, ќе беше трагично. Нема програма и нема доказ што ветиле, а што исполниле. Минатите избори одеа помеани и им ветуваа на луѓето се и се што на Жими Мајка. Тие долго ја раководеа општината и видовте што знаат. Тие се веќе виден филм, досадна приказна која граѓаните едва и чекаат да заврши. Почитувани со граѓани, тоа се луѓе зависни од власт, неоформени профили кои како сончогледот што се врти по сонцето, така и тие се вртат по власта. Сладка им е и како пијавици ја цицаат општината. Дајте нешто да се споредиме, а вие граѓаните да можете да не оцените. Бекатон плочки, тоа ли е нивното најголемо достигнување? Има ли нешто видливо, нешто капитално, нешто што е повисоко од една бекатон плочка? Размислете добро и проценете што е тоа што ни оставија Стефче, Андреј и нивните мнозинства во Обштинскиот совет изминатиот период. Единствено нивно видливо, а капитално дело е мостот Влајко. Нема ништо капитално, нема ништо корисно, затоа што парите сите овие години ги делеа по некои чудни невладени организации, за некои чудни и невидливи проекти, а всушност сите ние знаеме каде завршувале. Тоа не може да остане туку така. Проекциите на буџетот на Обштина Карпош достигнуваа и до 2 милиарди денари или околу 30 милиони евра. Тоа се огромни пари за да им нема трак. Тоа се ваши пари на граѓаните. Запрашајте се што сте добиле вие од овие пари. Ако не се кај вас, прашајте ги каде се. Бидејќи некои мнозинства во Советот, некои градоначалници, тие пари си ги делеа во ваше име, прашајте ги кому ги поделија и зошто. Таквото време веќе одамна помина. Денес ВМРО ДПМН наметна такво темпо на работа, за кое за да ни парираат, треба да си ги загреат столот уште од првиот ден и да работат постојано. Но народот знае да цени и знае да одбере. Овие избори, жителите на Карпош имаат опција, имаат вистински избор во советничката листа на ВМРО ДПМН. Тоа се квалитетни, чесни, еснаф луѓе од нашето соседство. Нашата партија е создадена од народот и секогаш ќе се бори со стремеж кон подобра иднина, подобро секојдневие за секое семејство во Карпош. На локални избори се нудат проекти и дела, се нуди визија, се нуди што и како ќе биде направено по населбите, во училиштата, во парковите, покрај кеот. Се нудат проекти за пензионерите, за младите, за невработените, за спортистите, за уметниците, за оние кои што немаат паркинг простор пред куките и пред зградите. На локални избори се представуваат програми за тоа како ќе бидат решени проблемите на граѓаните, за колку време ќе бидат решени и колку ќе чинат тие проекти. За разлика од нив, ние и на минатите, и на тие предходно, а и на овие избори имаме точно утврдена програма со добро подготвени и конкретни проекти, со конкретни датуми за реализација. Тоа е суштината по која се разликуваме од нив. Почитувани со граѓани, вие сте тие кои гласате на овие избори и со вашиот глас давате мандат на следните советници на Обштина Карпош. Со заокружување на бројот 4 на гласачкото ливче, секој граѓанин правилно одлучува кој ќе ја води Обштината Карпош. Какви проекти ќе се спроведат во наредните години, како ќе се трошат вашите пари. Сите реализирани проекти со трајна вредност за сите граѓани во Карпош се дело на владата на Република Македонија и градоначалникот Коце Трајановски. Карпошани тоа го знаат и го ценат. Не треба да им посочуваме чие дело е Сити Мол со 2000 вработувања во него. Кој ги набави новите автобуси, кој го изгради спортскиот центар Борис Трајковски, кој го гради првиот аквапарк во Скопје, чие дело е карпата за качување на кеот на реката Вардар, која изгради спортската сала во Карпош 1, 7 тениски, кој го гради туристичкиот локалитет Етно село и уште многу други проекти од која најголем корист има токму граѓаните на Карпош. Така се сака Карпош, така се сака Скопје. Почитувани со граѓани, ние нудиме вистински проекти за видливи дела.
Во Карпош живеат високо образовани и интелигентни луѓе. Народот добро знае да процени кој лаже, а кој е искрен. Оваа програма е реално изводлива. Затоа во неја има конкретни рокови за конкретни дела. Зад неја стојат принципите и образот на ВМРО-ДПМН. Ние знаеме што значи да имаш образ и да го задржиш образот пред граѓаните. Токму затоа стоиме гордо пред вас, бидејќи за нас делата зборуваат. Токму затоа сум сигурен дека карпошани овој пат ќе ја дадат поддршката на ВМРО-ДПМН доволна за апсолутно мнозинство во Советот на Општина Карпош. Гласајте за советничките листи под бројот 4 на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. Гласајте за Коце Трајановски. Гласајте за Јагну Лакуновска. Таа е вистинскиот човек за Карпош. Таа е личноста која заслужува да покаже што знае. Да живее Карпош, да живее ВМРО-ДПМН, да живее Република Македонија, да сте ми живи и здрави и на 24 март заедно да се собереме и да ја прославиме големата победа на ВМРО-ДПМН и Сдружената коалиција во Општина Карпош. Ви благодарам. Драги пријатели, на сцената го поканувам господин Владо Поповски, носителот на советничката листа на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија за град Скопје. Почитувани, општините се реални заедници. Тие имаат потреба од инфраструктура, од спортски сали, од детски градинки, од училишта, од широки проспекти, од чист воздух. Тие не се британски Commonwealth, за да може да се води политика без било какво покритие, за да може да се зборува за абстрактни политички поими, а станува збор за локални избори. Затоа слоганот на ВМРО-ДПМН и на Коалицијата за подобра Македонија е избери дела, бидејќи во минатиот мандат и во минатите мандати делата се видливи, тие се значајни, капитални, дури нема потреба да се набројуваат. Со нив ние секој ден се среќаваме. Токму од тие причини, клучот на натамошниот развој на општините, на градот Скопје, се екипите или програмите на ВМРО-ДПМН кои што се комплетно конфигурирани според потребите на секој општини на градот Скопје. Тоа е практично она со што живеат реалните локални заедници. Од тие причини не можеме да не изразаме едно големо несогласување со пропаганда која што практично повикува на конфликт, која што директно, негативно, априорно, без никакви аргументи ја дисквалификува една власт која што се докажува преку дела. Мислам дека граѓаните ќе знаат да го разликува сето тоа. Е сега еден друг момент кој што мислам дека е значаен да се потенцира со оглед на тоа што јас сум носител на листата на советниците на град Скопје. Исто како што и колегите зад мене се кандидати за советници на Општината Карпош. Градоначалниците и советниците од редот на ВМРО-ДПМН и Коалицијата се практично двата дела на единствената програма на ВМРО-ДПМН и на Коалицијата. Тие две институции се нужни и се поврзани во процесот на донесувањето на одлуките. Многу е важно Советот на Општината Карпош и Советот на градот Скопје да го има мнозинството од онаа страна, од онаа коалиција од која што е градоначалникот на тие општини, а кандидатите за градоначалници, како на Општината Карпош, така и на градот Скопје, се личности
кои што се легитимираат пред вас и кои што ја барат вашата подршка со конкретни дела, не со фрази, не со политиканство. Ние, што сме на листата на град Скопје, имаме таа чест да стоиме зад личност која што е докажана и која што во 4-те години покажа, а тоа уверување е мислење на најголемиот број на граѓани на градот Скопје, дека е градоначалник кој што градот Скопје не видел од таков тип. Градоначалник со профил заинтересиран за реализација на проектите. Не е градоначалник кој што е од протоколот на високата политика, па само контактира и репрезентира, а нема никаква реализација. Имено, конкурентите наши на ова коалиција на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија немаат оставено дела. Буџетите секогаш, секоја година докрај ги трошеле, но не може да се направи еден список од една или две странички на тетрадка со капитални дела. Обштините водени од ова коалиција имат огромен дел на проекти кои што се реализирани и бројката беше спомената како наредни проекти на оваа коалиција. Затоа, последното што сакам да го кажам, необходно е при гласањето соответна подршка да добие Советот на градот Скопје и Советот на Обштина Карпош, за да можат кандидатите за градоначалници да бидат ефективни, да не бидат соврзани раце, да нема губиток на време, на сили и така натаму. Бидејќи, слоганот многу легнува на сите, бидејќи, секоја општина, градот Скопје и Македонија се сака со дела и легитимацијата може да се верифицира само со дела, не со празни зборови без покритие. Благодарам од име на победа!
повикувам човекот кој Скопје го направи модерен, убав и европски град. Господинот Коце Трајановски, кандидатот за градоначалник на град Скопје и актуелниот градоначалник на град Скопје. Добра вечер, Скопје! Добра вечер, Карпош! Добра вечер за ВМРО ДПМН! Почитуван председател на ВМРО ДПМН и премиер на владата на Република Македонија, господин Никола Груевски. Почитувани министри во владата на Република Македонија, почитувани пратеници, почитувани членови на ВМРО ДПМН, почитувани членови на коалиционите партнери, почитуван кандидат за градоначалник на Општина Карпош, господја Јагнула Куновска, почитуван носител на советничката листа на Советот на Општина Карпош, господин Сашо Лазаревски, почитуван носител на советничката листа на Советот на градот Скопје, господин Владо Поповски. Почитувани присутни, почитувани поддржувачи на политиката на ВМРО ДПМН. Во последниве 4 години, јас и мојот тим реализиравме повеќе од 500 успешни проекти во градот Скопје. Работевме во согласност со концептот на ВМРО ДПМН, доследно и посветено, лојално и очетно, честно и домаќински, за реализација на наведените проекти во изборната програма во 2009 година. Денеска стојам пред вас со гордо крената глава, затоа што зад себе оставам проекти кои доволно говорат за мојата посветеност за градот Скопје. Во овој момент сакам да ви кажам и да издвојам неколку успешно реализирани проекти на подрачјето на Општина Карпош. Реконструиран и проширен булеварот Илинден. Реконструиран и проширен булеварот Митрополит Теодосиј Гологанов. Изграден нов парк Македонија до Теодосиј Гологанов во површина од 30.000 метри квадратни. Проширена и реконструирана улицата Манапо. Реконструирана улицата Козле. Изграден мост на реката Серава. Изградена градска плажа Еден. Изградени нови тротоари и улици на улицата Скупи. На потегот од мостот на реката Леперец до патот за Бардовци во должина од 800 метри. Обновена е водоводната мрежа на улица Демир Трајков. Почитувани присутни, ова се делата кои што ги направиме во Општина Карпош. Некој сакаше во изминативе 4 години да каже дека Коце не го сака Карпош. Овие дела говорат колку Коце го сака Карпош. Делата говорат за тоа што сме го направиле и колку нешто го сакаме. Затоа нивните зборови се чиста лага. Делата ги побиваат нивните зборови. Морам да нагласам дека за прв пат градот Скопје реализира проекти во сите 10 скопски општини, без разлика на политичка припадност на градоначалникот, без разлика на етничка припадност, без разлика дали се урбани или рурални средини. И ќе продолжиме и понатака. Почитувани присутни, овие дела се реализирани во соработка со Советот на градот Скопје. Да немавме мнозинство, да немавме одлуки на Советот на градот Скопје, немаше овие дела да бидат реализирани. Затоа сакам јавно да се заблагодарам на сите советници кои што дава поддршка за овие дела да бидат реализирани во Општина Карпош и Карпош да има подобри услови за живот. Почитувани присутни,
Денеска поново вечерва сум овде пред вас да ја побарам уште еднаш довербата за уште еден мандат 2013-2017. Да побарам мандат бидејќи на овие избори дојдеме со конкретна програма. Програма во која што се сите проекти кои што треба да се реализираат во градот Скопје за следниот 4-годишен мандат. Конкретни проекти со конкретни рокови. Проекти за сите 10 општини и за општина Карпош. Притоа, сакам да потенцирам дека ова е реална програма. Ова е остварлива програма. Ова е програма која што е работена заедно со владата на Република Македонија. Работена е заедно со вас, со граѓаните на градот Скопје, со граѓаните на општина Карпош. Затоа, почитувани присутни, оваа програма ќе биде реализирана. А за да биде реализирана, ни треба вашата доверба. Доверба на граѓаните на општина Карпош. Исто онаква како што ми ја дадовте во 2009 година. И јас ви ветувам дека оваа програма ќе биде реализирана. Исто онака како што беше реализирана програмата во 2009 година. Затоа ќе се обидам да споменам само неколку проекти кои што се во оваа изборна програма, а кои што се од општина Карпош. Ако зборувам за сите останати, ќе ни треба многу долго време. Ја барам вашата подршка да продолжиме со булеварот партизански одреди. Ја барам вашата подршка да продолжиме со реализација, со реконструкција и проширување на булеварот Митрополите од Осип Гологанов. Ја барам вашата подршка да ја прошириме улицата Скупи од булеварот 8 Септември па се до патот за Бардовци. Ја барам вашата подршка за довршување на системот втора јужна зона за водоснабдување. Ја барам вашата подршка за водоснабдување на Нерези, на Жданец, на Козле, за изградба на фекална мрежа на булеварот партизански одреди. Ја барам вашата подршка за сите овие крупни дела и многу други поситни дела кои што ќе значат подобрување за општина Карпош. Ете така се сака Карпош, со нови дела, со дела кои што ќе значат подобра иднина за општина Карпош, а не со празни зборови, не со празна политика, не со празна реторика. Почитувани присутни, сакам уште нешто да кажам, што не сум го кажал досега. Тоа е во врска со проектот Скопје 2014. И сакам да потенцирам дека Скопје 2014 не е само филхармонијата, не е само новиот театар, не е само новиот музеј, не се само новите административни згради. Скопје 2014 е и булеварот Илинден, Скопје 2014 и булеварот Климент Охридски, Скопје 2014 си сите реконструирани булевари во градот Скопје. Скопје 2014 си новите фасади на Пелистер, на Мак Примар, на Трен. Ќе продолжиме понатака со нови фасади во централното градско подраче. Ете тоа е заедно сето Скопје 2014. А дека тоа е добар проект, зборуваат и многу огромниот број на туристи од Македонија и надвор од Македонија, со што се зголеми туристичката понуда на градот Скопје за повеќе од 40%. Ете, тоа е Скопје 2014. Тие ни даваат поддршка да продолжиме со изградбата на Скопје. Да кажеме нешто и за кандидатот за градоначалник на општина Карпош, за госпоѓата Јагнула Куновска. Таа е, Јагнула Куновска е познат адвокат и политичар, која со години успешно обстојува на политичко и на професионално поле. Вреден и исполнителен човек. Човек кој што работи посветено. Таа е многу непосредна. Таа знае да ги сослуша граѓаните на општина Карпош. Во изминатиот период има поминато повеќе од 1500 семејства. Сака да стапне и сака да биде до секој дом. Да им каже дека Карпош треба да добие нов градоначалник. Да им каже дека таа го сака Карпош. Да им каже дека Карпош го сака со незината изборна програма.
програма која што има исто како ова и та има конкретни дела, конкретни проекти со конкретни рокови. Затоа треба да гласаме за Јагну Лакуновска, за подобар Карпош, за поубав Карпош. Затоа, почитувани присутни, ве повикуваат на 24 март масовно да изледете на гласање, да го дадете својот глас за господјата Јагну Лакуновска, за градоначалник на Општина Карпош, бидејќи таа ветува нови дела за подобра иднина на Карпош. Да гласате за Сашо Лазаревски, за носителот на советничка листа на Општина Карпош, заради тоа што на Јагну Лакуновска и треба поддршка од Советот за реализирање на незините дела. Да гласате за градот Скопје, да гласате за мене, да продолжиме со обновата и со реконструкцијата на булевари, да продолжиме со нови дела за градот Скопје, да гласате за Владо Поповски, под број 4 за советничката листа, заради тоа што ни треба мнозинство во Советот на градот Скопје да ги реализираме сите оние проекти кои што ги имаме во мојата изборна програма. Затоа, почитувани присутни, ВМРО ДПМН и коалицијата, и ние како нејзини кандидати, настапуваме со конкретни дела и со конкретни проекти. Да живее ВМРО ДПМН, да живее Општина Карпош, да живее Република Македонија, да сте живи и здрави! Пријатели, овие избори се референдум за тоа во каква општина сакаме да живееме. Во место каде проблемите не се решаваат и се препушта тие стихино да се наталожуваат, или во општина каде секој потенцијал, секој атом од силата се користи да се направи што е можно повеќе за подобар живот на граѓаните. За такви дела се потребни способни луѓе. Ја повикувам на сцена да се приклучи жената која секогаш стои зад кажаниот збор, која е секогаш отворена за нови идеи и предлози од страна на граѓаните. Жена со визија, почит и огромна љубов за својата општина. Жена со неуморен дух и чесност. Жена која гради и ќе гради дела. Кандидатот за градоначалник на општина Карпош, госпоѓа Јагну Лакуновска. Добровечер Карпош, добровечер граѓани на Карпош. Изборната кампања е во ек, таа се ближи кон својот крај. Идеме кон сигурна победа. Посебно со поддршката која што вечерва ни ја дава тука присутниот премиер на владата на Република Македонија, председател на нашата партија ВМРО-ДПМН, господинот Никола Груевски, да го поздравиме! Одиме кон сигурна победа, што поддршката која што ни ја дава вице-премиерот на владата на Република Македонија, министерот за финансии, вечерва и секогаш досега присутниот со нас во изборната кампања, господинот Зоран Ставревски. Да го поздравиме! Да го поздравиме и сегашниот и идниот најуспешен градоначалник на градот Скопје, кој
што ни дава сестрана поддршка и соработка за иднина во ова изборна кампања, господинот Коце Трајановски. Да ги поздравиме сите присутни пратеници и гости за сите добровечер и заедно во нова победа. Почитувани гости, почитувани граѓани на Карпош, во изминатите неколку месеци, како кандидат за градоначалник на Општина Карпош, имав повеќе средби и разговори со граѓаните од сите делови на Општината. Резултат од тие наши средби и разговори е оваа програма. Оваа програма е наша заедничка со граѓаните на Карпош. Во неа се предвидени проекти како дел од нивните потреби и секојдневни проблеми. Затоа јас секогаш потенцирам нашата програма за идната четворогодишна визија за развој на Општината Карпош во економски и сеош поглед е наша заедничка. Таа потекнува од граѓаните на Карпош и е за граѓаните на Карпош. При изготвување на програмата појдовме од тоа да животот нашиот сегашен, утрешен, животот на нашите деца сега и утре е составен од повеќе суштини, делови кои што имаат едно заедничко езгро, а тоа е економијата. Економијата која што значи работно место и личен доход како природно право, животно појдовно право за екзистенција и развој на секоја единка, но и на семејствата, на Општината Карпош и во нашето обштество. Затоа ние во оваа програма, која ја нудиме, предвидовме со проектите во неа отварање на нови работни места во Општината Карпош со цел да ја извлечеме Општината од летаргијата во која што западна последните 10 години и да поиде по патот на економскиот развој по кој што одамно врви градот Скопје и другите општини кои што припаѓаат во градот. Во оваа програма предвидовме 117 проекти. Од тие повеќе од 50 се капитални. А треба да напоменам дека сите проекти кои што се предвидени во програмата имаат мери, рок, време кога треба да бидат изградени, колку вредат изградбата на тие проекти и од каде се парите обезбедени. Ќе напоменам дека најголем дел од тие проекти ќе бидат изградени од богатиот буџет на Општината Карпош. Дел од тие проекти ќе бидат подкрепени од градот Скопје со соработка со градоначалникот на градот Скопје Коце Трајановски. Дел од тие проекти ќе бидат изградени и со помош на владата на Република Македонија, предводена од премиерот и председателот на нашата партија ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Со оваа програма, со проектите предвидени во неа, нудиме визија за Карпош, нудиме нови работни места,
нуди ме подем, нуди ме живот на граѓаните на Карпош. Ќе напоменам само неколку проекти кои што се предвидени во оваа програма. За отварање на нови работни места предвидовме економска зона во Бардовци, индустријска зона во Лепенец, гасификација на општината, ново зелено пазарче на раскрсницата помеѓу Бардовци и Злокуќани, нови картни гаражи во општината, реконструкција на сите подземни гаражи кои што се сега легло на криминал и наркомани. Предвидовме реконструкција и на сите болници и повеќето амбуланти. Предвидовме згради, изградба на згради за млади брачни парови, детска градинка, нов модерен театар, пензионерски дом и клубови за пензионерите, нов убав храм православен во центарот на Карпош. Нудиме со нашата заедничка програма перспектива на граѓаните на општината Карпош. Затоа ги повикувам граѓаните на општина Карпош. Во колку сакаат да ја реализираме оваа наша заедничка програма, масовно да излезат на 24 март на избори, да гласаат за мене Јагнула Куновска подреден број 19 за кандидат за градоначалник на општина Карпош, да гласаат за советничката листа на ВМРО-ДПМН, за советот на општина Карпош предводена од Саше Лазаревски, да гласаат за кандидатот за градоначалник на градот Скопје господинот Коце Трајановски, да гласаат за советничката листа на ВМРО ДПМН за градот Скопје предводена од господинот Владо Поповски. Само така, со заедничка работа, со слога, ќе можеме да допринесеме заеднички за развој на општината Карпош, за среќата на граѓаните на Карпош. Ви благодарам. Почитувани граѓани, почитувани пријатели, браќа и сестри, го повикувам председателот на ВМРО-ДПМН и председател на владата на Република Македонија, господинот Никола Груевски! Добро вечер, Карпош! Добро вечер, ВМРО ДПМН! Добро вечер за Коалицијата за подобра Македонија! Добро вечер, Скопјани и мои сограјани! Почитувани присутни, дами и господа, браќа и сестри, вечерос сме собрани тука да дадеме подршка за идниот градоначалник на Карпош, за Јагнула Куновска! И за советниците од советничката листа на ВМРО-ДПМН и на Коалицијата за подобра Македонија.
предводени од Саша Лазаревски. Драги пријатели, дојдено е време. ВМРО ДПМН е да ја добие шансата на граѓаните тука во Обштината Карпош. Видовме другите што направија, еве сега новие избори да се покаже и да се види што ВМРО ДПМН е на чело со Јагнува Куновска ќе направи и со советниците во Советот на чело со Саше Лазаревски. Па да видиме да направиме разлика, па да видите што е работење, да видите што се проекти, да видите што е планирана и добро подготвена програма, да видите што е механизам на работење кој создава дела. Драги пријатели, овдека во Карпош, во изминатите години откако стана премиер, имавме многу проблеми за соработка, за проектите кои што требаше владата да ги спроведе. Навистина, беше чудно што градоначалникот на Карпош, Стефче Јакимовски, постојано со сите сили се обидуваше да ги закоче проектите и ја однесе општината во изолација. Мака мачевме да добиеме градежна дозвола за крупни проекти од интерес на сите граѓани на Карпош. Тоа беше со единствена цел да има што помалку проекти од страна на владата во Карпош и да се зборува дека еве само Стефче Јакимовски создава и гради нешто во Карпош. Ама така не се добиваат избори, драги пријатели. Со кочење, со блокади, па на крајот на краиштата и со стопирање да се стави државното знаме, јарбовод со државното знаме, така само се губат гласови од луѓето овде во Карпош. Затоа што луѓето сакаат да видат проекти, затоа што слушаат, затоа што ние не молчевме и не молчиме и нема да молчиме. Мака видовме да добиеме дозвола за било кој проект. Еве денеска бе во општина Аеродром, почнавме со градба нова спортска сала со 5300 гледачи. Инвеститорот што е почнал салата, инвеститорот што е почнал салата, кажува дека прво се обидел тука во Карпош да добие од градоначалникот дозвола тука да гради. Добил клоца, си отишол, си дошол во Карпош, го пречекал човек кој што сака да создава дела и еве го за 4 месеци доби градежна дозвола и денес почна градбата таму. Така треба да се работи, да се привлечат проекти, да се привлечат инвеститори, да се привлечат и да се направат дела, независно кој инвестира. Не е важно дали инвестира градоначалникот или владата, или приватен инвеститор, или градоначалникот на Скопје. Важно е граѓаните во општината да видат аеротоа, да видат дела, да им се подобри квалитетот на живот, да имаат нешто повеќе од она што го имале преходно, а не да се бориме кој изградил, кој не изградил, кој повеќе, кој помалку. Затоа, драги пријатели, на овие избори треба промена. На овие избори треба нов човек. Треба отворен, амбициозен човек, како што е Јагнува Куновска. Јагнува Куновска добро ја познавате сите. Таа долго години, околу 12 години, беше во судството, од кој што 8 години беше судија, пошто се определи за адвокатската дејност, која што успешно ја обавуваше, потоа влезе и во политиката, беше и пратеник. Долго години ја гледавме и таму и видовме дека се работи за многу енергична жена, за жена која што си ја сака својата држава, многу динамична, жена која што има свој став и знае што сака и знае како да дојде до тоа што го замислила и го ветила. Упорна и амбициозна. Таков градоначалник му треба на Карпош. Гледам дека незините политички противници не можеа да најдат некоја мана. Оној Андреј Петров вика дека била возрастна и дали ќе имала енергија како тој што имал. Се друго е во ред, уште тоа го најдоа мана. Драги пријатели, не да има енергија, има вишок енергија, грми. Па ја слушавте сега. Во зави ги носи и Андреј и Стефчо заедно. Како лапко ќе улови срна за појадок и двајцата.
дајте ја довербата на Јагно Лакуновска, па ќе видите што е енергија, што е динамика, што е работа, што е проекти. Па направете разлика после тоа. Драги пријатели, и покрај многуте обструкции, направивме се што можеме тука да создадиме што повеќе проекти. Успеавме да го изградиме спортскиот центар Борис Рајковски, а подосна и дополнително хокејарско игралиште. И целосно да го реновираме базенот Карпош, базенот Младост овде во Карпош, во склоп на спортскиот центар Борис Рајковски. Се изгради и се прошириа булеварите Илинденска и митрополит Теодосиј Гологанов во соработка со градот Скопје, предводено од Коце Трајановски. Изграден е и булеварот Манапо и реконструирана е улицата Козле во соработка со градот. Се гради комплексот Македонско село во Нерези, кој што ова лето треба да биде довршен и пуштен во употреба. И ќе биде една од најатрактивните туристички дестинации во Скопје, овдека на територијата на општина Карпош. Се гради и новиот аква парк во склоп на спортскиот центар Борис Рајковски. Колку ли само месеци чекавме да добиеме дозвола за тој аква парк? Па за тениските игралишта, па за еден куп други проекти, а ќе се фатевме нешто за да направиме со месеци и со месеци кочење, запирање, колку што може да се одоговлекува, само и само да не се направи нешто. А за кого го правиме? За нас ли го правиме? Го правиме за граѓаните на Карпош, за граѓаните на Скопје, за граѓаните на Македонија. Тоа треба некој да го свати. Со судни маки се изградија 7 тениски игралишта на територијата на Карпош. Во соработка со Владата и Агенцијата за млади и спорт. Двојно тениско игралиште во Јана Москоменски, трите тениски во Петар Попарсов, како и двојното тениско кај Кеот на Вардар. Се изгради и новата физкултурна сала во основното училиште Христијан Тодоровски Карпош во соработка со Владата. Изградена е Владата и Агенцијата за млади спорт. Изградена е и алпинистичката карпа на Кеот на реката Вардар. Се направија и многу други проекти, но за жал, многу не стигнавме заради тоа што бевме закочени, заради тоа што тука се немаше волја да се градат проекти, ако тие не се изградени од Стефчо Јакимовски. А слушаме деновиве од него како си се местеле таму во партијата. Него сакале да го стават жртва да биде кандидат за градоначалник на Скопје и да изгуби во прв круг, демек да дошол Андри, а Андри не знае дека Јонки изгуби во прв круг тука. А Македон знае. Драги пријатели, во програмата на ВМРО ДПМН, начело со Јагно Лакуновска и со овие советници зад мене, за кои што искрено ја барам вашата поддршка, затоа што без нив градоначалникот нема да може да ги спроведува проектите. Советниците се партнер на градоначалникот и тие заеднички гласаат за проектите да бидат реализирани. Ако тие не гласаат, градоначалникот нема одлука, не може да ги направи. Затоа, гласајќи за Јагно Лакуновска, ве повикувам, доколку сакате, проектите кои што таа ги ветува и ВМРО ДПМН стои зад нив со коалицијата за подобра Македонија, ве повикувам истовремено да гласате за Саша Лазаревски и советничката листа на ВМРО ДПМН. И за сите овие советници, за Емил Гриновски, за Цветанка Барактарова Мишева и за сите тука што се зад мене. Истовремено, гласајќи за Коце Трајановски, недвосмислено, ако сакате да ги видите неговите проекти реализирани, мора да го поддржите Владо Поповски со листата на советници на ВМРО ДПМН и коалицијата. Инаку, морам да бидам отворен и искрен со вас. Без мнозинство во Советот, нашите градоначалници нема да исполнат програмата. Ова си го кажувам на време, за после да не речете вака беше, онака беше, не ни кажа, не знаевме, од кај да знаеме, еве да знаете. Ако градоначалникот нема мнозинство на советници од советничката листа на ВМРО ДПМН и коалицијата, проектите што ги ветуваме не важат затоа што нема да бидеме во можност да ги исполниме, бидејќи искуството со СДСМ покажува и во градот, и во другите општини, нивните советници кочеа колку што можеа.
беа контра се. Нема нешто што не беа контра. Затоа да не им дозволиме, да не им дозволиме да ги кочат нашите градоначалници. Затоа што овде се предложени во Капрош многу значени проекти. Предложена е изградба на економска зона кај Бардовци и отворање на индустријската зона Лепенец, што ќе овозможи отворање на нови работни места и во Карпош, и во Скопје. Тоа е многу значаен проект. Вие знаете дека ВМРО-ДПМНЕ е многу обрнува внимание на привлекување на инвеститори кои отвораат нови работни места. И успеавме многу и во ова кризно и тешко време да ги убедиме да дојдат во Македонија тука да инвестираат, тука да вработат луѓе. Сакаме тоа да биде и во Карпош. Сакаме да доаѓаат во Карпош и тука да вработуваат барем половина, ако не и повеќе од вработените, да бидат од Обштината Карпош. Затоа потребно е да се изгради економската зона кај Бардовци и да се отвори индустријската зона Лепенец. И тука, и ние како влада ќе помагаме колку што можеме. И градоначалникот на Скопје, со заеднички сили. Вие знаете како ние работиме. Ние работиме заедно, бидејќи и на преходните избори многу јасно го кажавме тоа во слоганот, дека заедно можеме повеќе. Драги пријатели, тука во Карпуш се наоѓа Драмскиот театар, еден од најкултните места на македонската култура, во кој што јас имам поминато многу време во моите помлади години. Драмскиот театар ќе се обидеме за него да најдеме компанија партнер која што ќе го изгради со јавно-приватно партнерство. Ќе направиме се што е во наша мог да најдеме таква компанија и да добиеме многу поубав и помодерен театар во кој што нема да имаме проблеми како што имаме во овие стари бараки сега. Понатаму во таа програма предвидено е изградба на нова градинка во Општина Карпош, со поддршка на Министерството за труд и социјална политика. Изградба на нова училишна спортска сала во Средното училиште Ѓорги Димитров. Изградба на нова мала училишна спортска сала во Основното училиште Вера Сиривири Трена. До изградба на булеварот Митрополит Теодосиј Гологанов. До студентскиот дом Гоце Делчев. Како изградба на кружен тек на улицата Скупи со булеварот 8 септември кај Хубо Маркет во соработка со градот Скопје. Предвидено е изградба и проширување на булеварот Илинден кон Ѓорче Петров и продолжување на булеварот Партизански одредби заедно со градот и со Коце Трајановски. Изградба на паркинг платформи на повеќе локации во Карпуш за обезбедување на повеќе паркинг места и изградба на катна гаража во Обштината во соработка и со приватни инвеститори, доколку се обезбедат. Изградба на 4 повеќе наменски спортски игралишта во соработка со владата и тоа во склоп на спортскиот центар Борис Трајковски, во основното училиште Петар Попарсов, во Карпо 4, во основното училиште Владо Тасевски, во Козле, во основното училиште Братство во Тавталиче и повеќе други. Изградба е и на локален зелен пазар на Кресносицата во Звокуќани кај Бардовци. Изградба на систем за водоснабдување во Нерези во соработка со градот. Изградба на трим патека од Нерези до Пантелеймон. И поголем број други проекти кои можете да ги видите внимателно срочени во програмата 2013-2017 на Јагну Вакуновска, ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Подржете ја таа програма, подржете ги овие кандидати зад мене, па да видите што се дела, да видите што е работа, да видите што е енергија, да видите што е динамика. Драги пријатели, гледам деновиве председателот на СДСМ Бранко Царенковски помина цела една недела во сите негови говори, ни зборува обшти фрази за режими, демократи, недемократи, борци, соборци, револуции, ке сме се бореле, ке сме гинеле, герили и така натаму. И гледам дека никаде не зборува за било кој проект. Еден проект не слушнавме од Бранко Црвенковски. Еден проект. Додуша и ако каже некој проект, може и да го утепа кандидатот. Може кандидатот малку и му веруваат, ама Бранко кој ќе каже дека ќе биде проектот, луѓето викаат, пиши пропало.
Може и го замолиле човекот, остави ги проектите на нас. Видовме од тебе проекти додека беше на власт. Не ти верува народот веќе. Збори си за режими, за демократи, за борци, за соборци. Пушти проекти. И гледам дека единствената шанса што ја гледа да ги мотивира своите членови е со тоа што постојано им повторува дека како и да биде, тој гарантира дека ќе има во предвремени избори. Значи, нема друг начин како да ги мотивира со водоводи, со канализациони мрежи, со улици, со паркови, со тоа што личи за едни локални избори, пошто за тоа никој не му верува. Единствена шанса кај што смета дека може да биде некако кредибилен, да му поверуваат нешто, оти знаа дека за манипулации, за игри, за трикови го била, е дека ќе издействувал, не знам што ќе направил, како ќе направил, предвремени избори. Ај што ги лаже дека има договор за такво нешто и дека некој му гарантирал, не им кажува човекот дека и да има предвремени, ќе изгубат како и на овие локални што ќе изгубат. А на 24-ти ќе се уверат, ако не веруваат уште во тоа. Втора работа гледам, вчера објавил, последно, е ова, вчера, за утре не знам што ќе каже, дека не се повлекува од функцијата председател на СДСМ. Едно време викаше ќе се повлечи, па дека нема да се повлечи, па ќе се повлечи, па нема да се повлечи. И така едно 10 на 15 пати до сега. Сега најпоследно е, најново, не се повлекува. Добро, ние го зијаме тоа сериозно и велиме вака. Тоа е добра вест за ВМРО ДПМН, тоа е лоша вест за Република Македонија, затоа што уште долго Македонија нема да има силна опозиција. И тоа е многу лоша вест за СДСМ. Но нека му е мисли СДСМ, а не ние. Ги гледам... Вчера ги гледам во универзалната сала Јани Макрадули, кога се промовираше, направиле некој импровизиран зид и го рушат. Демек така ќе рушиле. А не знаат, драги пријатели, не капираат, не разбираат дека зидот помеѓу нив и освојувањето на довербата, освојувањето на власта е народот. Народот не може со тупаница да го освојат. Не може со кршење, не може да го скршат. Тоа е нивниот зид. Тоа е зидот кој што Јани Макрадули и Бранко Царенковски не сваќаат дека тоа е зид кој што не се руши. И тоа никогаш го немаат сватено до сега. Може да рушат зид од хартија, од глина, од некој ефти материјал што го направиле на сената на универзалната сала. Ама овој народ во Македонија, ни со тупаницата на Јани, ни со тупаницата на Бранко, ни со било која сила не се руши, овој народ гледа, овој народ сака дела, овој народ сака конкретни проекти, реформи, напредок, успеси, сака работа, сака двосменско работење од оние на кои што им дава доверба. Сака да ги види како го исполнуваат тоа што го ветуваат. Не може тука со рушење зидови, со тупаници, со сила. Овде треба работа. Овде треба труд, овде треба енергија. Овде треба од сабајле до вечер работење и одење дома касно на вечер со многу сработени работи за себе. Овде треба искрен однос кон граѓаните, да им кажеш вуѓе, тоа и тоа можеме и ќе го направиме и да го направиме. Тоа и тоа сега нема да можеме да го направиме и да не ги лажеш. Народот не сака да биде лажен. Преку глава му е од лагите на Бранко Царенковски, кога кажуваше ќе го уништува октоподот, кога кажуваше дека ќе вработил по еден човек од секое семејство, па народот му даде доверба, па отпушти од по еден човек од семејство. Помина тоа време. Денес народот виде политичка гарнитура која работи, која создава, која има енергија, која има дисциплина во ветувањата и во остварувањата. Такви луѓе требаат на Македонија. Таков човек е и Јагну Лакуновска. Затоа таа треба да ја добие довербата и затоа ќе ја добие. За да создава дела, да гради, да го подобри квалитетот на живот овде во Карпош, да реши многу проблеми, не да ги реши сите. Не може да се решат сите проблеми. Тој што ќе ви кажете дека ќе ви ги реши сите проблеми, тој ве лаже. Знаете го тој и бегајте од него. Јагнува во програмата точно кажува што ќе реши и што ќе направи во овие 4 години, знаејќи ги можностите на буџетот, знаејќи
каква помош и ние можеме да дадеме и како влада, и како град Скопје, јагнува точно заедно со нас пресмета што во овој 4 годишен мандат може да вети и да оствари. И сериозно, стабилно, со добра анализа, даде ветување, а ако можеме и нешто повеќе од тоа, сигурно дека има и нешто повеќе. Меѓутоа не сакаме да ветуваме работи за кои што не сме 100% сигурни. И затоа луѓето ни веруваат, затоа што гледаат дека оние кои што беа кандидати за градоначалници, односно градоначалници на ВМРО ДПМН, кои 80, кои 90%, кои 100% од програмата имаат реализирано. Како што и владата го правеше тоа во изминатите години и во изминатите мандати. Затоа луѓето видува дека има гарнитура која знае да прави дела. И затоа, драги пријатели, ќе ви порачам. Гласајте за дела, гласајте за луѓе кои знаат да ветат и да остварат, гласајте за Јагнува Кунска, која ни својата професионална кариера покажа дека знае постојано и постојано да успева, да се бори, да создава, да оди напред, да остварува. Гласајте за дела, бидејќи Македонија се сака со дела. И Карпош се сака со дела. Да сте живи и здрави. Да живее Карпош. Да живее Македонија, да живее Скопје. Да живее ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија.